Почитувани гледачи, како што ви кажав и во најавата, денешен гостин во дневникот на Канал Плюс телевизија е Владимир Пешевски, заменик председател на председателот на владата на Република Македонија за економски прашања. Господине Пешевски, добро вечер во дневникот на Канал Плюс телевизија. Добро вечер и до вас и до вашите гледачи. Така, да започнеме со некоја од актуелните економски теми. Вчера Македонија беше рангирана на највисокото место, односно 10-то место според Светска банка Doing Business. Па еве да ни кажете на што се должи овој одличен резултат и кои се придобивки ќе ги има Република Македонија од овој одличен извештај? Така, точно е. Значи, вчера официјално, иако ние го знаевме тоа малце и порано, Светската банка го објави својот најнов извештај. Тоа е споредба што ја прават експертите на Светска банка под идентични критериуми на 190 држави во светот во делот на бизнис климата. Какво е обкружувањето во таа држава споредено со останатите за водење на бизнис. И тука во овој извештај Македонија е рангирана на 10-то место од 190 земји во светот. Ова за Македонија е извонредно постигнување, бидејќи она што е важно да се нагласи е трендот. Ако во 2007 година Македонија беше рангирана на 94-то место, со подобрување на рангот до 84 места доаѓаме во еден многу елитен клуб на земји, каде што реформите што сме ги направиле значат дека и за домашните, и за странските инвеститори обкружувањето, особено во делот на административен товар од државата, е меѓу 10 најдобри држави во светот. И тоа не се случува само од себе. Беа потребни многу реформи во многу области, пред се оние што имаат директен контакт со компаниите. Значи, од подобрување на процесите и начинот на функционирање во царинската управа, во управата за јавни приходи, во централниот регистар, во агенцијата за вработување, во министерствата. Значи, сите оние органи кои што издаваат некакви документи или се дел од некакви, се нарекуваат управни постапки, да што компаниите бараат нешто од државата, се забрзани, елиминирани, намалени со скратени трошоци. Едноставно, брзо функционирање на државата. И, навистина, клубот е елитен. Во Европа ние сме на 5-то место. Значи, само 4 држави се пред нас, тоа се скандинавските земји, Норвешка, Шведска и Данска и Велика Британија. Значи, некој што не дава политичка оценка, бидејќи има многу институции кои што даваат политички оценки, дали е тоа по некој пат Европската комисија, некоја друга меѓународна организација, Светската банка под исти критериуми. Затоа е постигнувањето големо. Кога некој под исти критериуми вели бизнис климата во Македонија е на ниво на најдобрите држави во светот. Да не се меша, и тоа се обидува понекогаш некој злонамерен експерт да го каже, ситуацијата не е идеална или извештајот не е објективен. Извештајот е целосно објективен во оној дел на кој што се однесува. Ние не велиме дека Македонија е 10-та по животен стандард во светот или 10-та по нивото на плати. Него велиме дека, односно Светска банка тоа го вели, обкружувањето, начинот на кој што фирмите работат со државата е меѓу најдобрите во светот. Ако тоа опстои на долг низ на години, тоа значи понатаму отварање на нови работни места, зголемување на платите, нови инвестиции и подобар животен стандард. Значи, владата покажала низ изминатите години од 2007 навака дека знае како треба да се направат реформи. Кога некој ќе критикува не е реформирано ова или она, овој индикатор има 10 подстолбови, подиндикатори кои што детално и објективно се мерат разни постапки. Колку лесно се отвара компанија, колку лесно се добива електрична енергија доколку барате приклучок, колку лесно се добива градежна дозвола и така натаму. Тука сме меѓу 10 најдобро рангирани во светот и тоа е нешто на што Македонија може да се горди. Еве во една од соседните држави, например, сега тие стигнаа на од 60 или не знам кој место на 47 и се фалат како голем успех со надеж дека следната година ќе дојдат меѓу првите 30. Значи, во обкружувањето ние сме драматично подобри од останатите. Но, потоа знаеме, тоа не е доволно, но покажува дека знаеме што правиме и се движиме во вистинска насока. Така, споменавте дека дел од реформите се и отварање на нови работни места, односно намалување на невработеноста.
Тоа се темели на вашите економски политики. Еве, сведоци сме на намалена стапка на невработеност. Еве, да ни кажете како вие како влада успеавте да се справите со невработеноста во овој дел. Вака, значи, главна цел на секоја влада е да постигне два ефекта. Едно е што повисока стапка на вработеност, тоа индиректно е пониска стапка на вработеност, значи отворање на што поголем број на нови работни места и постигнување на високи стапки на економски раст на економијата, глобално гледано преку бруто домашниот производ. Секоја успешна влада се цени по овие два основни параметри. Може да имате подобрување и во здравството, пожелно е тоа во делот на социјалната заштита, во делот на културата, но еден општ индикатор е растот на бруто домашниот производ и бројот на ново отворени работни места. Оваа влада во континуитет од 2006 до денес го има зголемено бројот на лица кои што работат во Македонија од 560.000 на 720.000. Тоа се 160.000 нови работни места. Меѓутоа, на основа ви велам од 560.000, тоа била почетната точка, сега имаме 720.000 и со тоа е намалена невработеноста од оние рекордни 38% на 24%. Инаку во овој временски период бројот на активно работно население е зголемен. Оние што не ги знаат работите ќе речат да, намалена е невработеноста затоа што луѓето се оцели од Македонија. Точно е дека има луѓе што имаат напуштено Македонија, но статистички кога се мери невработеноста е на активното работно население што е пријавено, тоа во овој период е зголемено за 40.000. Инаку би била стапката уште пониска на невработеност. И тоа е главниот показател дека економските политики гледано севкупно даваат резултат. Целта е на неколку нивоа. Постојано се бара работно место повеќе и секој во животот за да постигне и лична сатисфакција, да обезбеди екзистенција, му е важно да има работа, тоа е првото, а понатаму работата да биде добро платена, нели, што е природно. Секој сака да заработи повеќе, за да живее малку покомфорно. Но како држава кога спроведувате политика, ако успеете да намалите невработеноста, се зголемува побарувачката на работна сила помеѓу работодавачите и тие почнуваат да ги зголемуваат платите. И тоа е нешто што особено е во град како Штип, каде што има неколку странски инвеститори, влијае поволно на луѓето, бидејќи платите почнуваат да се зголемуваат. Сличен ефект имаме видено во Велес, има сличен ефект во Кавадарци, слично е и во Гевгелија. Тоа се градови каде што има прилично ниска стапка на невработеност и од тие причини и платите се зголемуваат. И тоа како тренд ќе продолжи. Нашите планови за следниот период е да се продолжи со сите мерки, особено активните мерки за вработување. Имавме неколку проекти. Самата агенција за вработување има околу 30 разни програми. Имавме еден посебен проект, тој е Македонија вработува, па тој сега оди во втора фаза, Македонија вработува 2. Само преку него се вработени околу 21.000 лица до сега. Преку програмата на Агенцијата за вработување, разни мерки за стимулација, ги има десетина, се околу 60.000 работни места. Другите се редовни работни места што се отварале, дел од нив се во слободните економски зони. Сите тие придонеле до оваа бројка на ново создадени работни места е толку висока и тоа е нешто на што ние сме задоволни. Но се разбира, мора да се продолжи во истата насока, бидејќи сакаме да постигнеме стапки на вработеност кои се движат нешто над 10%, бидејќи тогаш почнува значително изголемување на платите и драматично подобрување на животниот стандард. Така, еве, дали имате официјална бројка конкретно за Штип и за регионот со невработеноста? Еве, со отварањето на новата технолошка индустријска развојна зона, со донесување на нови странски инвестиции, овде се изградбата на автопатот Штип Миладиновци, Штип Кочани, Штип Радовиш. Дали имате официјална бројка? Па, постојат податоците, се разбира. Во овој момент, според податоците што ги имаме, на ниво на општина Штип, стапката на невработеност е 14%. Значи, за 10% поени е пониска од просекот во Македонија. И тоа се чувствува и во градот. Бројот на невработени, ако се гледа од 2007 до сега, е преполовен. Тогаш, од 2007 вкупно на ниво на
на општина Штип работа барале 8700 лица, 8700 лица биле невработени, сега таа цифра е 4100. Значи, повеќе од 50% е намалена невработеноста и интересно, например, тоа е споредбено со бројот на невработени во еден многу помал град како што е Кочани. Таму има па уште поголемо намалување, но бидејќи таму била многу лоша состојба. Тоа во еден момент во Кочани постоела стапка на невработеност од 57%. Ја мислам таков рекорд ретко некаде да постоел, тоа е некаде 2006 година, тогаш имало околу 11.500 невработени на ниво на општина Кочани, сега се нешто под 4.000, значи уште поголемо процентуално намалување отколку во општина Штип и тоа влијае да се апсорбираат луѓе од соседните општини, Шиново, Влешево, Виница, значи стапките се драматично намалени, но се гледа дека се уште има простор. Но она што граѓаните и сами го знаат, дека постепено за секој што сака да најде работа и е спремен да работи, се полесно се доаѓа до работа. Не е идеално се уште, но прилично сме близко до тоа да прогласиме дека веќе, барем во овој регион, невработеноста не представува толку голем проблем. Така, денес бевте и во посета на Кочани, на што се должише посетата и како, што граѓаните што побараат? Па секогаш кога се оди во Кочани, особено во овој период на годината, прашањето број 1 е откупот на оризот, на оризовата арпа. Постојано постојат проблеми на ова поле, бидејќи она што е сосема јасно дека постојат определени структури кај делот на откупувачите кои што знаат како да изманипулираат и со земјоделците, со одгледувачите за ориз и независно од тоа какви мерки ќе спроведе владата, некако успеваат да најдат начин да го искористат тоа во сопствена полза. Сепак ние како влада имаме спроведувано во изминатите години и се уште имаме активни мерки кон одгледувачите на ориз и работиме на надминување на овие состојби, но оние субвенции кои што им ги доделуваме, тие редовно се исплаќаат и тие се од значителна помош, но ќе биде потребно уште нешто да се направи и ќе се работи во овој период. Инаку имаше прашање од најразлична природа, од оние што се реално врзани за секојдневниот живот на граѓаните, иако јас го поставив кон нив прашањето на политичката криза, се разбира на секој му е интересно да искоментира, но во суштина за животот на граѓанинот се важни решавањето на секојдневните проблеми. Дали е тоа комунален проблем, па некаде немало водовод или канализација, дали е сместување во градинка, капацитетот на градинките, тоа беше спомнато дека има поголема поборувачка и дека тука треба нешто да се направи, зашто ние најавивме веќе проект еден за отварање на 140 нови градинки, од кои што верувам дека и во Штип и во Кочани ќе има неколку до проблеми, значи и со агенцијата за вработување каде што некогаш не се даваат одговори што населението ги бара во доволно брз рок, но севкупно се дадоа идеи како да се направи животот на граѓаните полесен. Јас имам редовна пракса да ги посетувам сите населени места во Македонија, да се привидеат идеи и од тоа понатаму да се претошува во мерки кои што се користи за граѓаните. Така, еве досега зборувавте во улога на вице-премиер, еве за крај би сакал да ви поставам едно политичко прашање, се ближат изборите на 11 декември, еве како член на партијата ВМРО-ДПМН, што очекувате од изборите? Па очекувам граѓаните да излезат на вистина во голем број, бидејќи на сите им е веќе смачено од време трајањето на оваа политичка криза, која што суштински не продуцираше ништо добро за Македонија. Она што го кажав и претходно, луѓето бараат да им се решаваат реалните проблеми. Пред се да се реши проблемот со вработувањата, значи отварање на нови работни места, но и сето она што значи сепкупно живење. Ако сакате и подобрување на бизнис климата за бизнисмените, подобрување на комуналната инфраструктура за граѓаните, изградба на патишта, изградба на водоводи,
довршување конечно ви на патот што го спомнавте Предеска Миладиновци Штип, кој што е над 50% веќе готово, очекувам следната година да биде целосно завршен. Значи, граѓаните да го препознаат дека она што е направено во изминатиот период од оваа влада, која што е предводена од ВМРО-ДПМНЕ како водечки партнер во коалицијата што има формирано владата, заслужува да добие поддршката, бидејќи има постигнато резултати, има дадено ветувања која што ги исполнила и надмашила, и дека програмата која што ја подготвуваме, која што ќе биде најобемна и најсеопфатна до сега, заедно со она што го имаме како историјат на исполните ветувања, дава кредибилитет да побараме поддршка и ние сме апсолутно убедени дека ќе ја добиеме како политичка партија, дека ВМРО-ДПМНЕ ќе ја формира владата и ќе продолжи со овие процеси до сега на управување со државата, создавање на нови работни места и постигање на подобар живот за граѓаните. Се разбира, има определени забелешки и корекции кои што треба да се направат во системот, тие ќе бидат направени, но да не ја губиме големата слика. Важно е за Македонија, за граѓаните да се продолжи овој континуитет, бидејќи националните интереси на Македонија се доведени во прашање на овие избори и гласот за ВМРО-ДПМНЕ е најсилна гаранција дека тие национални интереси ќе бидат зачувани и во следниот период. Така, господин Пешевски, јас ви благодарам што бевте наш денешен гостин во Дневникот на Канал Плюс телевизија. Благодарам и на вас.